Добро здравствуйте на мой YouTube канал. Збирка Демирович, глава 2, деривация на функции или изводи. Задача 386. Дадена е функцијата y еднакво на arcos tangens од x плюс arcos cotangens од x. Значи имаме тригонометриска функција. Треба да се најде y прим. Се користи формулата за извод од збир. Табличен извод од arcos tangens е 1 врз 1 плюс x на квадрат, а табличен извод од arcos cotangens е минус 1 врз 1 плюс x на квадрат. Значи, според оваа формула за збир на функции, y' ќе биде извод од правата функција плюс извод нормално од втората функција. Значи, извод од arcos tangens плюс извод од arcos cotangens. Извод од arcos tangens е 1 врз 1 плюс x на квадрат, извод од arcos cotangens е минус 1 врз 1 плюс x на квадрат. Тие два се поништуваат помеѓу себе и y' е еднакво на 0, што е конечно решение на дадената задача. Едноставна задача. Доколку ви се допадна, лайк и сабскрајб на мојот канал.